За само десетина дена, серија случаи на врсничко насилство ја вознемирија јавноста. Малолетник беше прободен со нож во близина на училиште во Газибаба. Девојчиња нападнаа нивни врснички во центар и во аеродром. Видеото, кое со москавична брзина се прошири на социјалните мрежи, ни покажа дека состојбата е далеку од розова. По масакрот во Белградското училиште Владислав Рибникар од 3 мај, кога 13 годишни, застрела 9 соученици и чуварот. И кај нас почна, многу повеќе да се зборува за врсничкото насилство. Надлежните веднаш се фрлија на изработка на препораки за поголема безбедност во училиштата, а се отвори и електронска адреса каде што насилството може да се пријави. Пријавите стигнуваат, се организираат дебати, форуми, ама насилството никако да се искорени. Кои се причините за тоа? Анализираме во само прашај. Петок, 9 февруари 2024 година. Во центарот на Скопје се случува врсничко насилство. Она што тоа попладне го знаат неколкумина, наскоро го дозна целата јавност, откако на социјалните мрежи се појави видео, на кое се гледа како тинејџерки најпрво вербално, а потоа и физички напаѓаат ученичка од позната Скопска гимназија, додека други гледаат или навиваат. Случајот веднаш е пријавен во полиција, а обвинителството побара да се поведе постапка против две малолетнички на возраст од 15 години. Девојчињата најпрвин разговарале и започнале да се расправаат, пошто двете ја фатиле оштетената и ја собориле на земја, ја удирале со тупаници и клоци, додека не ги развоил сведок на настанот. Со ова предизвикале телесни повреди кај девојчето, како и чувство на вознемиреност во јавноста. Само неколку дена подоцна, уште неколку случаи. Малолетник прободен со нож пред училиште во Газибаба од друг малолетник, девојчиња нападнале нивна врсничка во скопската населба Аеродром. Ова во сериозно општество е доволно да се вклучи алармот дека имаме сериозен проблем. Ама сега министерот за образование Шакири не чувствува одговорност дека ресорот што го предводи потфрла. Тој топката ја префрли на стручните служби во училиштата и на локалните самоуправи. Во одредени ситуации не е само одговорност на Министерството за образование и наука, во безразлика во моментите кога се случува, сите институции треба да се вклучиме за оваа проблематика. Значи, бирото нека продолжи со обуки на наставниците на таа тема и дискусија, истовремено општините нека бидат повнимателни во делот на менаџирање на училиштата, стручните служби во училиштата повнимателно и посветено да работат за оваа проблематика, но исто така јас ги повикувам и родителите за добра соработка, за да го постигнеме што помалку да имаме такви случаи. Зашто сите се во контакт со учениците, почнувајќи од училиштата, но исто така и родителите, секогаш да пријавуваат тоа што треба да се пријави во училиште, исто така и во другите институции. И додека Шакири не гледа пропусти во неговото работење, многу млади велат дека и самите биле сведоци или жртва на врсничко насилство. Булингот е физичко, психичко насилство, онлайн насилство. Мислам, сега особено со AI, нели интелигенцијава, све се променува. Дефинитивно е присутно и во основно, во средно, апсолутно сегда. Дали тоа се дешава онлайн, дали се дешава преку, не знам, муавет и физичко, не е битно. Дефинитивно е тука, до ден денес. Да, има служби и они како многу не бранеа нас, као наша страна беа, психологот. И исто така и било кој наставник, да му кажеш, ќе превзема, да. Добро, врсничко насилство може да биде вербално или физичко, помеѓу не мора да биде во истата генерација врсници се и лица кои што се, како во опружувањето, најчесто се случува на училиште. А знаевте во вашето училиште се случуваш или? Па, не често, но сум забележала случај, да. Повеќе вербално. Има каде да се пожалат, ама дали луѓето што ја работат, таа работа што се задолжени за тоа, ја работат добро, не знам. Не верувам. Психолозите укажуваат дека родителите преку промените во однесувањето можат да забележат дека нешто се случува со детето. Мора да се разговара за проблемите, без разлика дали станува збор за детето кое трпи насилство или детето кое го врши насилството. Децата кои вршат булинг, нали, нема да каже «Е, јас имам проблем, па ги истепав», нели, во школа. Обично такви информации добиваме од училиштето, ке ни се јават наставниците, професорите, службата, дека нешто се случува, ке не повикаат на родителски состанок.
Ама во секој случај, оно што е наша должност е да разговараме со нашите деца. Па можам да препорачам секој ден барем половина саат до еден саат да одвоиме време да седнеме со нашето дете, да поразговараме, да си ги оставиме сите проблеми и работи што ги имаме, нели, во текот на денот и да му посветиме време на нашето дете, затоа што иако е нашето дете кое врши булинг, значи покажува дека тоа дете има големи проблеми. Врсничкото насилство се случува и во училиштата и надвор од нив и мора да се работи со децата, и со жртвите, и со оние кои го вршат булингот, но и со оние кои наместо неми наблюдувачи и поддржувачи треба да се охрабрат, да пријават, за да го прекинат кругот на насилство. Меѓуврсничкото насилство остава долготрајни последици и продолжува да се случува и покрај многуте кампањи и декларативните заложби на надлежните дека нешто се прави. Два месеца откако коалицијата на младински организации Сега ги представи фрапантните резултати за врсничкото насилство во Македонија, добиени преку истражување во 26 основни и 24 средни училишта, не се преземени никакви мерки. А ситуацијата е алармантна. Само 32% од учениците во училиштата се чувствуваат безбедни, 13% биле жртва на физичко насилство, 58% се соочиле со психичко насилство или така наречен булинг. Кога ќе се сумираат податоците? Дури 40% од учениците во Македонија се жртва на физичко или на психичко насилство за време на нивниот образовен процес. Од друга страна, 43% од децата сметаат дека на физичкото насилство треба физички да се возврати, а за речиси 37% е нормално проблемите да се решаваат по пат на насилство. Но, прашање е дали овие податоци ја отсликуваат реалната состојба. Зошто? Затоа што само 14% од учениците во Македонија умеат да го препознаат насилството, што значи дека ако овој процент се зголеми, ќе растат и другите бројки. Насилството е алармантно во училиштата. Мораме да ги земеме тука во предвид и дополнителните информации кои што се несуваат на онлайн насилството или сајбер насилството. Вербалното директно насилство, физичкото директно насилство, можеме да заклучиме дека одитно треба да се преземат чекори во образованието, кои што ќе придонесат кон едукација за превенција од врсничко насилство помеѓу учениците, кои што ќе придонесат кон едукација на наставниот кадар и стручните служби за препознавање и понатаму превенирање на насилството во училиштето. Протоколите кои што ги има усвоено Министерството за образование, протоколите на Министерството за труд и социјална политика кои што се несуваат исто така на насилство, треба правилно да се интегрираат и имплементираат во училиштето. Но ние наидовме на фактот дека училиштата не се се уште стручни и не се доволно јасни процедурите кои што треба да се несуваат во постапка, во постапување, согласно протоколот на Министерството за образование во нивното училиште. Како треба училиште да постапува кога ќе се појават овие ситуации на насилство? Па така, необходна е едукација, обука на наставниот кадар, правично за препознавање и за постапување на стручните служби во училиштата, како би можело навремено да се превенира во овој дел. Оние кои се на првата борбена линија на фронтот и кои секојдневно работат со децата, потврдуваат дека кај младите е популарно и така нареченото роустање или смејување, со што се стекнува некаков статус во друштвото или колку повеќе ги задеваш твоите врсници, толку поголем фраер си. А ако жртвата на булингот или на насилството се пожали, е тогаш таа е цинкар или слабак. Што со ситуации на што се смееме? Кога се зизаме, кого го зизаме? Што е тука погрешно, што е тука исправно? Јас, децата многу ја бранат појавата на роустање. Кога објаснуваме што е роустање, ги прашуваме, тие велаш добро да се вредиш себе си. Значи, они мислат дека е тоа добро. Јас се расправав со деца еден ваков час, дека тие си кажуваат глуп-глуп, име узречица, која континуирано ја користат во секојдневна комуникација. Вика, тоа не е ништо, тоа е другарство. Не, да си кажуваш некому глуп си, не е другарство на другарот. Значи, да може ово дете да каже, бе дете, не привакам да ми викаш глуп. Ако си би другар, викаме поинаку. Така да и на
концептуално и терминолошко ниво треба да им се нудат и други модели на размислување на децата и тоа континуирано тука треба заедницата, заедницата наставници, заедницата стручни соработници, заедницата експерти од надворешните институции кои се повикуваат на една унифицираност во ваквиот став како се обезбедува безбедноста на децата, а ако ние секој посебно не се ја препознаеме одговорноста, таква ќе ни биде имплементацијата на програмите. За да се прекине кругот на насилство, насилството мора да биде пријавено, а за да се пријави е потребна храброст, но и верба во одговорните луѓе на училиштата. Од директорот, преку стручните служби, до предметниот наставник и класниот раководител, дека системот ќе реагира кога насилството ќе биде пријавено. Децата ќе се осмелат да пријават кај возрасен и да се пожалат, само ако се свесни дека соодветно реагира таму каде што пријавиле. Дека има систем кој што има слух, кој што нема да ги искара, кој што нема да ги осуди и ќе ги охрабри и оснажи, и ама мора да обезбеди и другата реакција. Значи, ова ми е една од главните предизвици. Со децата е лесно да реализираш работилници за ненасилство. Работилници за врсничко насилство. Тие многу коректно го дефинираат насилството, многу коректно ги прецизираат формите на насилството, начините со кои се прави насилството, кругот на насилството, со улогите во истото, па дури се доста спремни да се размислуваат како влијае на менталното здравје, емоционално, когнитивни капацитети, па и социјално на детето кое што трпи некоја форма на насилство. Многу коректно зборуваат за личноста на детето кое нанесува повреди, ева да ги избегнеме етикетите, што значи да се создаде ова дете, зна да се анализираат себе си и потоа исто толку некоректно продолжуваат да се ги прават овие работи во својата средина. Она што толку се поставува како предизвика и децата, зошто деца го правите ова, како го правите ова, е тогаш е поддршката да им се даде. Ева, јас им делам, ќе го избегнеме зборот пријава. Вие не го сакате, вие го викате цинкер тоа дете. Викате дека ние како возрастите дигаме галама, па ние не сакаме таква галама. Ева, комуницирајте, велам. Дојдете, пожалете се, дојдете и скомуницирајте. Има една ситуација, не ми е пријатна. Како можете да ми помогнете? Ако јас реагирам на секоја ваква ситуација, односно возрастниот, таму кај што одишло детето, предметен наставник, класен раководител, стручен соработник, детето, директор, детето веќе знае, тука се реагира. Тука ако кажам и при тоа нешто што јас сватев дека морам да обезбедам, да му обезбедам поддршката. Кога ќе го викнам детето кое некако вршало притисок и правило некоја форма на врсничко насилство, велам, тоа тука завршува. Овде ќе имаме договор на 4 зида. Имаш директна забрана од мене, дојдеш кај тоа дете да го посочуваш, да го ругаш, да го критикуваш или соочуваш зошто се пожалил. Јас им кажав да се пожалат. Ама тој авторитет мора да го чувствува и сигурност во своите убедувања возрастниот, за да не се збуни, требам или не требам јас сега онова да реагирам, ама мораме да реагираме. Ако не реагираме, децата самите ќе се ги решаваат своите работи на детски начин. А ева го тоа е преку суровост. Врсничкото насилство може да биде физичко, психичко или емоционално насилство, сајбер насилство или насилство преку интернет. Значи, не се само тупаниците, туку и озборувањата, навредите, заканите, задевањата, исклучувањето од друштвото, па и оно што се случува на интернет, злоупотребата на снимки, заканувачки коментари. Се во ова влегува во она што се нарекува насилство. Видеата кои кружат по социјалните мрежи само потврдуваат дека проблемот е комплексен и повеќеслоен и затоа е потребен сеопфатен пристап и соработка на сите засегнати страни. Овие генерации имаат повеќе, како би кажала, повеќе има, многу има поважен статусот во општеството, статусот во друштвото, да бидат прифатени од друштвото. И затоа имаме и неми сведоци, односно пасивно-агресивни деца кои што снимаат или кои што, како што кажавте, ракоплескаат на настанот или навиваат дали ќе победи жртвата или агресорот. Во врсничко насилство или во секој вид на насилство нема победник. Сите се тука губитници, затоа што освен што се намалува емпатијата и поддршката и сочувството, имаме и може да настанат и трајни последици во психофизичкиот развој кај агресорите, и кај пасивно агресивните деца и кај жртвите. Така да многу е важно да се работи со децата кои што се сведоци на ова, да им се укаже зошто не е добро да бидат сведоци и зошто тие треба да бидат резилиентни, а не пасивни во цела ова ситуација и дека е важно доколку тие, како неми сведоци, го
го прекина тој цикличен круг на, на ваков тип на насилство, тогаш верувам дека и самиот круг ќе се прекине и го пријават насилството. Некако ета ќе биде на почетна точка на не, до тука. Ти не смееш тоа да му го правиш затоа што можам јас утре да се најдам во истата ситуација. Ако јас денеска сум неем сведок, утре можам да бидам или агресор, или можам да бидам жртва. Не, јас не сакам мене тоа да ми се случи. Тоа се некои обични работи кои што може секој од нас, секој од децата да го направи, да каже не до тука. И од младинските организации сметаат дека она што се прави ни оддалеку не е доволно, бидејќи е потребен сеопфатен и систематски пристап. Очигледно е дека не достигаат јасни, универзални насоки за чекорите кои училиштата треба да ги преземат кога нешто ќе се случи. Или со други зборови, многу работи се оставени на квалитетот на кадарот во стручната служба и на наставниците, кои навреме треба да препознаат дека нешто се случува и да реагираат. Од друга страна, стручните тимови во училиштата се преоптоварени со административни работи, па немаат доволно време целосно да се посветат на грижата за менталното здравје на младите. За жал, нема редовни теренски посети од страна на инспекторатот во училиштата за да видат што се случува, не се како делат праксата. Така што насилството од ден во ден е поприсутна тема, иако имаме некакви напори од различни актери да се воведат, не знам дали телефонски или не, дали слично. Имав дури случај кај што родителка ми се јави, наоѓајќи го случајно мојот број на, тоест бројот на здружението на интернет, мислејќи дека кај нас може да пријави нели ваков случај, тоа стануваше за линијата на министерството која отвори веднаш по случувањето, меѓутоа за жал гледаме дека не доволно функционира, ако самите родители и самите ученици не се запознаени каде можат да се обратат. И жалното е што ете, не е доволно само телефонска линија. Потребен е малку посистемски пристап кога зборуваме за насилството, особено за врсничкото насилство. Бидејќи да, еве, не напоменав, средното образование нема никаков правилник, никаков документ, и тоа го истраживме, како се постапува во случај на насилство. Така што имаме, зависи од стручната служба, од психологот, од педагогот и различно од секој училиште. Немаме унифициран пристап, немаме систематизирана некоја методологија. Што се прави, кои се скалила треба да се поминат во ваков случај, тука е пак оставено на волјата на педагозите, да речеме, кои што според нашите истражувања, според искуството, многу често се уште се како некаков коректив, се испраќат нели како закана и казна за учениците кога се недисциплинирани, за слаби оценки и слично, се помалку како некаков систем на поддршка. Директорите секогаш ми спочитувале, верувам дека препознаваа дека има ефекти од работата и контактот со децата и ми е овозможен простор секогаш да дадам приоритет на децата кај на сеучилиштето, па потоа се останатото. Секако дека треба доста операционализација, затоа велам моите колеги мора да најдат начин да се обезбедат, нека искористат, тоа е негативен пример, нека им се случи незгода и колку таа незгода бара ресурси во контакт со децата, справување со децата, предметен настаник е вклучен, вклучени са родители, искочило во медиуми, изругано е и критикувано училиштето, па подобро да се вложи во превенција, подобро да се вложи во да се спречува колку е можно повеќе вакви ситуации да се случуваат, него ние да трошиме енергијата потоа ова да го сандираме, намалуваме, да не не зборуваат, да нема негативни гласови. Истата енергија не помага ако само ги подпикнуваме под тепих проблемите, тие потоа ќе се акумулираат и ќе се зголемуваат и нас ќе ни збиваат и ескалираат на сите страни. Така да, пак ќе кажам, именувањето на проблемите мора да биде јасно. Нема, се додека и велиме на децата дека тие самите ќе си ги решат проблемите, тие ќе ги решат со насилство во најголем број ситуации. Ние имаме моќ и позиција да им помогнеме на поинаков начин да ги решават и мора да се вклучиме активно во ова решавање. Постојат многу начини како да се справиме со меѓуврсничкото насилство, но ако сакаме проблемот да го решиме во коренот, тогаш единственото нешто што ни е потребно е огледало. Насилството децата го учат од моделите. Ние сме моделите. Така да, ако ние покажуваме агресивно однесување како модели од најрана возраст на децата и потоа во процесот на адолесценција и нарастање, меѓуврсничка комуникација, социализација, секако дека тоа ќе им биде механизам за однесување на самите деца.
од особено значење е поддршката и да има координација и комуникација помеѓу родителите, наставниците, училиштата и надлежните институции, кои што и тој еден циклус да се формира еден систем каде што ќе се работи на поддршка. Ние во рамки на SOS линијата Ало Бушевко нудиме психосоцијална поддршка на децата, така што тие можат да разговараат за проблемите, за секојдневните проблеми, за меѓу другото и меѓу врсничко насилство и други некои прави, особено кога станува збор за прекршување на некои други права, така да, но секако не ги исклучуваме наставниците, не ги исклучуваме ниту пак родителите. Секако може да ни се обратат на нас, но исто така треба да бидат да се охрабруваат и да, како би кажале народски, да разговараат преку разговор, преку комуникација, преку ненасилен пристап, сето тоа да биде еден спој на различни институции вклучени за да се намали врсничкото насилство. Од Министерството за образование и наука вела дека во 362 основни училишта има понад 300 психолози и над 300 педагози, а во средните кои се помалку на број има понад 100 психолози и педагози. Надлежните тврдат дека во сите училишта има вработено барем по еден стручен соработник. Сепак, искуството покажува дека младите први им се обраќаат на нивните врсници. Младите најчесто наоѓаат поддршка, да речеме, во нивните врсници и најчесто се советуваат или ги искажуваат своите случаи на нивните врсници, што не секогаш е добро, бидејќи на млад човек да потребни се нели нивните врсници, меѓутоа многу почесто е потребно стручна служба, да имаме психолог во секое училиште кое што не само ќе врши административни работи, туку и ќе има навистина поддршка за секој ученик да може да влезе, да не влезе во нели просторија во која што секој може да влегува, бидејќи треба да имаме една просторија каде што навистина психолозите ќе можат да разговараат на мирен начин и сепак тоа да биде прилагодена просторија каде што нема да имаме документи на сите страни, туку ќе имаме малку попристојна и побезбедна средина за младите да можат да зборуваат. Така да, кога станува збор нели за психичкото насилство и за менталното здравје кај младите, би рекла дека треба уште многу да се работи, исто така и со наставниците и со целиот оној наставен кадар со кој што поминуваат, би рекла, и најмногу време и можат најмногу после родителите да забележат вакви случаи, меѓутоа за жал се уште нашиот наставен кадар не е доволно образован ниту пак обучен како тоа да го препознае. Не само што треба да се работи со наставниот кадар, со стручните служби и со родителите, треба да се работи со организираните форми на учество во училиштето, односно ученичката организација. Во тој контекст, согласно Законот за основно образование, секое училиште има избрано ученик правобранител, кој што треба да се грижи за обезбедување, гарантирање на детските права во училиштето, согласно Конвенцијата за детски права, и тоа дополнително треба да се вклучи во системот на превенција на насилството во основните училишта. Од тука произлегува и потребата и пораката кон донесувачите на одлуки во случајот Министерството и пратениците, постоечки или ини пратеници, дека подитно треба да го интегрираат, односно да го усвојат Законот за средно образование, каде што ученичката организација ќе биде препознаен партнер или делувањето на ученичката организација во согласност со Законот ќе биде партнер во училиштето со наставниците. Родителите се првата инстанца која што треба да забележи промена во однесувањето на детето, да препознаат дека нешто се случува. Тие мора да разговараат со наставниците, за да утврдат дали врсничкото насилство се случува во школскиот двор или надвор од училиштето. Може да се пријави во полиција, во МОН, во првата детска амбасада Меѓеши, но она што не треба да се направи е да се молчи. Постојат механизми. Важно е да се знаат тие механизми и да може да се спроведуваат, но секако нели тоа треба, не може преку ден да се смени, но ако ние денеска реагираме, веруваме дека за идните генерации тоа ќе биде постепено. И секако секое пријавување на особено на социјалните мрежи, секоја навреда, тоа може да се пријави. Министерството за внатрешни работи има одел за сајбер криминал, така што ние сме имале случаи каде што сме пријавувале такви. Функционира. Кај нас исто така може да го пријават, односно во рамки на детската амбасада, во рамки на телефонот Ало Бушевко. Значи, постојат можности, но секако треба да се работи на подигнување на свеста и сензитизирање со овој проблем, дека на вистина врсничкото насилство може да остави не само моментални нели последици, туку и трајни последици, затоа што освен што имаме децата жртви, освен што се тажни
тие имаат и ниска самодоверба. Може да се исклучат самите, да се дистанцираат од комуникација со останатите, со друштвото, пријателите. Може нема да сакаат воопшто да одат на училиште. Си ја губа таа позитивна слика за себе. И понатаму низ низата на психосоцијален развој и психофизички развој, понатаму може кога ќе станат тие возрасни личности да покажуваат депресивно однесување, да имаат негативна слика за себе, ниска самодоверба. Така да не е некоја ситуација која што може да се разреши, туку навистина е сериозна и навистина треба да се работи многу на ова поле. Младите стануваат се посвесни за нивното ментално здравје, но одењето на психолог кај нас е се уште баук, а и не секое дете може да си ги дозволи ваквите услуги. Затоа, мора да се размислува за поширок систематски одговор за проблемот со врсничкото насилство и со менталното здравје на младите. Добро е да се носат документи и стратегии, но се е џабе ако тие останат само на хартија. На младите пред се им недостасуваат информации. Каде можат да се обратат и од друга страна им недостасуваат финансиски средства, бидејќи за жал во денешно време посетата на психолог или на психотерапевт е многу скапа услуга, па затоа и како организација планираме и започнуваме да се залагаме малку повеќе за ментално здравје како дел од државниот систем на здравство, како што сите имаме матичен доктор, да имаме и матичен психолог кој што ќе не биде достапен и ќе биде покриен од фондот за здравство. Се действува реактивно откако ќе се случи нешто и тоа е супер за поддршка, затоа што сепак институциите реагираат на одредени проблеми, ама не се размислува однапред, не се размислува да се креираат долгорочни стратегии кои што ќе вложат со некаков труд пред да се случат работите, како што кажав, да превенираме, а не да интервенираме отпосле. Ева за поздрав е што имаме национална стратегија за млади донесена пред некое време, која што опфаќа широк спектар на теми поврзани со ментално здравје. И за прв пат од пред неколку дена имаме националната стратегија за ментално здравје кај млади. Искрено сум многу среќна што после толку години се донесе ваква стратегија, меѓутоа друга страна стравата е секогаш на имплементацијата. Колку навистина ќе се случат тие работи во пракса, затоа што досегашните искуства низ изминатите години кажуваат дека имаме супер стратегии на хартија кои што не се имплементираат, како што беше претходната стратегија за млади и слично, така што многу е важно да се видат напорите во имплементација на сите овие документи. Во само прашај анализираме колку години треба да има еден малолетник за да подлежи на санкции. Во Србија, по настаните во Рибникар, дури и се размислуваше да се спушти границата. Гледаме и колку случаи на насилство со малолетници се регистрирани во текот на изминатата година. Кога ќе ги видите бројките, ќе сватите зошто ни е потребен систематски пристап. До следното издание на Само прашај, останете во добро здравје.